Душко Тодоровски, машинист со 28-годишно работно искуство, е избран за најдобар рудар во рудникот Саса. Тој беше еден од 12-те рудари од државата кои денеска добија јавно признание за својата работа. Во таа средина сме, Македонска Каменица е градче кое живее од рударството, од рудник Саса. Ако не работи рудник Саса, Македонска Каменица малце умирување. Не може да опстане од ништо. Не може земјоделијата се искарани. Што ќе правиме? Рударството е единствена перспектива за Македонска Каменица. Со новите измени на законот, Тодоровски ќе може да замине во пензија истиот момент кога ќе наполни 40 години стаж. Донесовме закон со кој што бенефицираниот стаж ја добива својата улога за рударите. Рударите ќе може да се пензионираат, жените со 35 години стаж, мажите со 40 години стаж. Во суштина, тоа е конечно донесување правда за рударите кои што со години се бореа за истото. Јас им го честитам ова, владата во следните седници треба да го донесе овој закон, беше објавен и, знаете, немаше коментар по законот. Тоа значи дека сите се согласуваат по него и дека навистина конечно тие ќе ја добијат правдата која што им следи. Рударството е една од најзначајните стопански гранки во државата. Овој важен стопански сектор, како и придружните што го обслужуваат овој комплекс во нашата земја, бројат над 10.000 вработени. Гледано по сектори, рударството и вадењето на камен учествува со 8,31% во вкупното индустриско производство во државата. Затоа, овој сектор е еден од водечките сектори од индустриското производство и од големо значење за македонската економија. Само во источниот дел на Македонија има четири рударски гиганти, од кои живеат Македонска Каменица, Пробиштип, Крива Паланка и Радовиш.